На празничен ручек штипските пензионери денеска ги поканија министерката Тренчевска и преседателката на Сојузот на пензионери. Им се извинија дека не се пастрамајли и току посни полните пиперки, бидејќи со покачувањето што го добиле, можат да си го дозволат само тоа. Ама ние и без зетин ги направиме, оти да не трошиме зетин и струја да не трошиме, па малку се посни така. Па нека повелата нашата софра, не можеме пастрмали и да ѝ дадеме. Како, со која свест, со која душа Тренчевска, дали имате вие жал, дали не се плашите од Севишниот Господ? Погледајте ги овие напатени пензионери, со нарушено здравје, да се влечкаме, да мораме да доаѓаме, да протестираме за нашите пари. Револтот на пензионерите е уште поголем, откако вчера министерката Тренчевска проба со својата весела математика да ги убедува дека нивниот гнев е подражан од некоја куина. Дадовте на 2 октомври пензија со покачување од 5,3 и се дрзнавте на јавноста да им кажете 12.500 денари по 5,3. Господо министерке, тоа не е 800 денари, тоа се 662 денари. Со покачувањето од само 5,3% не може да се купи ништо, а камоли да се преживе инфлацијата, порачаа пензионерите кои денеска масовно излегоа на градскиот плоштад, барајќи повисоки пензии за подостоинствен живот. Пензијата е 13, околу 500-600, зависи на самата пензија. Има и помали пензија, толку, 5,8, толку е, до 500-600 денара. Така, и што ќе направите за тие 500-600 денари? Ништо нема да направиме, ништо. Ништо. Со тие пари да улеземе само млеко, кисело, лепче, толку. И ние сакаме да јадеме. Значи, мислев да ја донесем на господјата Тренчевска. Мислев да ја донесем у една кофа дробено млеко со вода, кисело, дробено со вода. Шо јадеме ние, шо дурчкуваме ние, шо вечераме ние, а они се чудат шо да прават тама по кафетериите. Значи, минималната пензија од 18.000 денари се однесува на генерациите што доаѓаат после нас. Ако сакате, само лек за оваа масовност во цела Република Македонија. Пензионерите кои денеска побараа оставка од министерката Тренчевска не отстапуваат од своите барања. Минимална пензија од 18.000 денари и 5.000 денари линеарно покачување за сите.